Медицинскиот кадар, преморен од пандемијата со COVID-19, бара чаре во приватните болници. Во клиничката болница Аджи Бадем Систина дојдени се 12 доктори, од кои тројца се од јавното здравство, а останатите се од други приватни клиники. Од друга страна, во последните 10 месеци, од Систина се заминале 12 доктори, од кои 4 во јавното здравство, 7 во пензија. Евидентна е тенденцијата на заминување на здравствени работници од јавното здравство не само за време на пандемијата, туку и предходно, изминативе 10 години како во приватните болници во земјата, така и во странство. Со внимание го следиме овој тренд и сметаме дека е загрижувачки, бидејќи заминувањето на стручен медицински кадар од земјата е поразително за сите нас. Пред два дена, докторка инфектолог на инфективната клиника во Скопје дала отказ од работа и замена да работи во приватна болница. Клиниката ја напуштија и три медицински сестри. За ова директорката на инфективна клиника вели дека секогаш има недостиг на медицински кадар. Додава дека секој има право да одлучи каде сака да работи. Секогаш сме во помал број до она што треба или го посакуваме да го имаме. Секој има право да одлучи каде сака да го продолжи својата кариера, како сака да ја продолжи и тука не можам да делувам. Во секој случај, сите оние волонтери, сите оние колеги кои дојдоа на испомош, навистина сериозно ни помагаат и со нив успеваме да се носиме со овој интензитет и тежина на работа која имаме денеска. Јасмина Каламарис, докторка која раководеше со инфективното оделение во болницата 8 септември, најави дека ќе работи и во инфективното оделение во 8 септември, но и во Систина. Ќе работам во двете установи заедно со целиот тим. Искрено се молам на Бога да ми даде сила на мене и целиот здравствен персонал да издржиме во оваа битка. Пременосот од борбата со COVID-19 е една од причините зошто медицинскиот кадар го напушта јавното здравство, потврди министерот Филипче. А пак председателката на Сдруженијето на медицински сестри, Гордана Бешлиовска, рече дека факт е дека во изминатиот период имаше трансфер на медицински лица од јавниот во приватниот сектор. Тоа е факт, тоа го знаеме сите ние во нашата фел и такви информации стига во нашето здружение и континуирано се случуваат такви преминувања. Инаку двајца анестезиолози од вкупно 13 во градската болница 8 септември, во најголемиот тек на пандемијата со COVID-19, решија да заминат на работа во приватната болница Систина.